Почитувани представници на медиумите, денеска сме заедно со министерот за транспорт и врски, господин Цугаревски, со директорот на јавното предпријатие за државни патишта Зоран Китанов, градоначалникот на Штип, градоначалникот на Конче, да извршиме увид на локацијата за изградба на експресниот пат Штип-Радовиш. Можам да констатирам дека изградбата на експресниот пат се одвива со одлично и тоа со забрзано темпо. Реализацијата на работите е извршена до 83% и доколку дозволат временските услови, се очекува експресниот пат да биде завршен и пред предвидениот рок во договорот за градба. Крајниот рок за завршување на оваа делница од клучката Штип југ до Бучим, која што е вредна 27,13 милиони евра, е април 2021 година. Втората фаза од изградбата на експресниот пат опфаќа реконструкција на две подделници од Три чешми до Штип југ и од Бучим до Радовиш во должина од 16,87 километри и во тек се подготвителни работи на оваа траса. Со овие и со интензивните работи на експресниот пат Штип-Кочани го градиме интензивно југоисточниот дел на нашата земја и со тоа овозможуваме многу подобро поврзување на овој регион и на целата нашата држава. Изградбата на овој експресен пат има големо влијание врз развојот на економијата и придонесува при тоа за рамномерниот регионален развој. Се овозможува побрз транспорт на стоки, на услуги, на добра и на луѓе. Она што е важно, експресниот пат Штип-Радовиш се надоврзува на автопатот Миладиновци-Штип и благодарение на тоа граѓаните на југоисточниот дел на нашата земја за многу пократко време ќе патуваат и ќе пристигнуваат до главниот град Скопје да ги реализираат сите своји зацртани планови, своји потреби, своји цели кои што ги имаат. Со мрежата од автопатското решение Штип-Радовиш и со мрежата од експресни патишта меѓу градовите во овие региони, граѓаните побрзо ќе можат да пристигнат во соседниот град, да ги видат своите пријатели, своите роднини, да ги завршат своите семејни обврски, а за студентите тоа ќе значи една подобра, побрза фреквенција на месечно и на годишно ниво до нивниот факултет, до нивното место на живење и така натаму. Изведбата и завршницата на овие работи, на ова модерна патна мрежа, во голема мера ќе го скрати времето за транспорт на стоките и на услугите, што дополнително ќе влие за раздвижување на економската активност во источниот дел на Република Северна Македонија. Например, земјоделските производи од Струмичкиот регион или од Кочанскиот регион многу побрзо ќе стигнуваат и до Скопје и до другите градови на нашата земја, меѓутоа многу побрзо ќе стигнуваат и до граничните премини со цел извоз во другите земји од регионот и во европските земји. Овој видлив напредок во изградбата на експресниот пат Штип-Радовиш е показател дека нашата земја се гради интензивно, без посебно влијание на вонредната состојба на коронавирусот. На крајот сакам да изразам огромна благодарност до сите работници кои што работат во изведувачот, фирмата Штрабах, до сите нивни подизведувачи кои што работат исто така на овој проект, до надзорот, до Агенцијата за патишта и до директорот, до министерот за транспорт и врски, до работените во министерството, заради тоа што многу посветено работеа на овој проект и тоа дава резултати. Самиот факт дека оваа градба ќе ја завршиме пред рокот, тоа покажува дека преку едно посветено работење, интензитет кој што го даваме, е можно да многу побрзо ги реализираме сите овие проекти. Затоа за нас како влада, за мене како председател на владата е многу важно да и во вакви вонредни услови капиталните инвестиции максимално
се реализираат преку посветеност на сите кои што работат и навистина огромно признание на работниците кои што во вакви услови имаат огромна работна активност, а при тоа допринесуваат и за економската активност на државата. Благодарам.